Неиздавањето фискални сметки и сомнителното сторнирање на сметките се најчестите злоупотреби што ги открила Управата за јавни приходи во последните контроли што ги спровела во периодот од 19 април до 22 мај годинава. Од УЈП информира дека во овој период во контролираните 311 објекти, мобилните екипи на УЈП откриле неправилности во работењето кај 108 објекти низ целата држава. Најголем број неправилности, 28, биле констатирани во Скопје, каде беа контролирани 92 објекти. Со контролите биле опфатени хотели, ресторани, сендвичарници, барови, пицерии, автомеханичари, вулканизери, продавници за автоделови, салони за убавина, фризерници, цвеќарници, продавници за облека и манифестации што ги организираат општините. Од УЈП најавија дека наскоро ќе се спроведе кампања за покревање на свеста на граѓаните да бараат, а фирмите да издаваат фискални сметки, како и дека летово ќе се зголемат контролите во туристичките агенции и летните фестивали и фестови.